Незадоволни од ниските плати кои не ја надминуваат просечната, синдикални организации навработени во Министерството за култура, Управата за заштита на културно наследство и Агенцијата за филм протестираа пред Министерството за финансии. Недостоинствените плати на околу 200 вработени во овие институции се причините за протестот, рекоа од синдикалната организација при Министерството за култура. Платите на скоро 70% од вработените во овие три институции се под просечната плата во Република Северна Македонија, а разликата со платите на вработените на истите позиции во установите од областа на културата е и по 10.000 денари. Костовски кажа дека иако трите синдикални организации изготвиле предлог текст на колективен договор со кој се предвидува коректно зголемување на платите, минатата година од Министерството за финансии добиле негативен одговор, а по кратко време со законот за буџети финансии си ги зголемија платите за 30%. Државата не може за едни да биде мајка, а за други маќа. Бараме од министерот за финансии, владата и премиерот да не дозволат неравноправен третман на вработените во државните органи. Иако учесниците на протестот побараа да ги прими министерот за финансии, беа одбиени. А од Министерството за финансии велат дека сега се работи на изнаоѓање одржливо системско решение за плати, кое ќе се однесува на целиот јавен сектор. Но од Синдикатот во култура бараат, додека да се дојде до тоа решение, висината на платите да се прецизира преку колективен договор и прашуваат зошто финансии за себе направија исклучок. А од владата велат дека се работи на нов општ колективен договор и дека во тек е расправа по предлог законот за систем на плати во јавниот сектор. Преку ваквиот начин ќе се уредат платите на администрацијата, вклучително и на вработените во културата, дополнуваат од владата.